Вистински да се вратиме во детството, што велиш? Да, ливадиште дефинитивно е збор кој што не подсетува барем нас или оваа генерација на едни убави безгрижни детски денови поминати на плажа, не се замараш со одбојка ништо. На плажа, да, уживанција и така натаму. И сега веќе втора година поред се одржува детски летен камп во Ливадиште. Па за тоа како помина годинава, бидејќи се одржа од 13 до 19 јуни денеска со прекрасна дружина во студиото. Млада прекрасна дружина. Да, ќе поздравиме прице Александра Давидович, која што е медицинско лице и во случајов или во рамки на кампот беше во улога на аниматор. До мене е Викторија Милановска, потоа Стефани Симоновска и момчето Матеј Добревски. Добре ни дојдовте. Добро ве најдов. Освежени доста, значи да, дека сте имале добри мигови дефинитивно на новото издание на детскиот летен камп Ливадиште. Јас и се споменавме дека сериозно таму некако детството си го поминавме барем првите години. Иако со тебе се дружевме на почетокот од минатата година или пак календарски, ќе те прашам сега како овој пат за тебе беше повторно искуството? Не беше исто, но и овој пат беше добро, беше магија, беше, како да кажам, убаво кажа, магија. Не, лани беше подруго друштво, но и овој пат не може ова лето да се заборави. Бе друго, под различно беше друштвото, затоа што од оваа година и лани не бевме исти деца, и, но повторно се дружевме, не се познава некој меѓусебно, се запозна таму. Во тоа годината, ама... Викторија, се сложуваш кога, да, нели, од секој нов удмор, нови пријателчиња. Нови конекции ќе направите. И се дружевме, сите бевме заедно како семејство, сека дидевме заедно. Иако можевме да правиме различни активности, ние бевме како едно бевме. И зошто се одлучиве да идеш втора година поред? И беше бато. Позитивното искуство од минатата година си го направи своето, меѓутоа еве велиш нови дечиња. А па исто како лани, толку тоа беше незаборавно и сакав и оваа година истото да се повтори. Но сепак тоа беше различно, но како истото чувство да го имав од лани. Александра, ти беше во улога на аниматор. Ајде, опиши ни како помина воопшто целиот камп, колку денови траеше, колку деца беа годинава пријавени, која возрастна категорија нели беа присутни и слично, и нели малку дел од активностите како нели во улога на аниматор би требало да ни ги доловиш вака. Иако споменавме дека воопшто не е едноставна, ама е многу убава работа, ќе се сложиш. Да, прекрасно е. Верувате, мене најубаво ми е кога работам со деца на вакви кампови и реално имам искуство претходно. Но овој камп за мене беше нешто посебно, значи од тоа колку прекрасни деца дојдоа до тоа дека за мене беше ново искуство и навистина многу ми значи. На кампот се одржуваше од 13 до 19 јуни, околу 30 на деца учествуваа. Па на кој начин одеше процесот на пријавување, Александра, бидејќи споменавте од 10 до 15 години од прилика се е возрастната граница. Како од едно училиште се во Скопје, од неколку беше развиен? Беа повеќе училишта. Беа од едно училиште повеќето деца, меѓутоа имаш училиште и од надвор, дури имавме девојчиња од Прилеп. Исто така многу деца имаа дознаено преку своите роднини, пријатели и така дојдоа на кампот. Под аниматор подразбираме, значи која е вашата должност да речеме на летниот камп Ливадиште кој што помина? Па вака јас сум одговорна. Освен грижата која што ја нудите, да, за децата. Исто така на сабајле кога ќе станеме утренска гимнастика, јас се водев, потоа одевме на доручек. На плажа. Соларна йога, медитација правевте малку? Не, малку се растегнувавме. Така? Да. Потоа одевме на плажа, зависи од агендата, мислам. Таму нормално беа инструкторот за вода, за пливање и наставникот одговорни. Потоа одевме на ручек, поимавме пауза, пополнета со разни активности. Исто така држев обука за прва помош на самиот камп.
попладнето на плажата, исто така цело време јас бев присутна, тука се грижев за здравјето на децата, ако некој нешто има проблем, јас тука... Гледаме нуркање, сте имали нуркање? Да, имавме нуркање, меѓу другото, имавме прошетки, имавме голф, цело време беше да пополнето со активности и мислам дека тоа им се допадна многу на децата, бидејќи цело време беа ангажирани и така уствари повеќе се дружеа меѓу себе. Ајде, Мати и Стефани, да ни раскажат вас што најмногу ви се допадна на овој камп, зошто се пријавивте и какво искуство или какви импресии носите од Ливадиште? Па, јас како прв пат што одам на кампот, мене беше одлично, запознав нови другари и се дружам со другари и другарки. Се запознала симпатија некоја сигурно. Но главно ги знаев сите. Беше одлично и цело време се дружевме, правевме активности заедно. Мене тоа ми беше едно од поубавите искуства што сум ги имал и но ми се би сакал да додам и следната година на кампот. Што најмногу ти се допадна, Мате? Може би да нуркаш, да вежбаш наутро или ти се стануваше толку многу? Па, најинтересно ми беше за мене барем кога мислевме шатарот, кога го учевме да мислиме шатарот. Имало тоа бавина, да. Сега си спремен да те пуштиме некаде на камп? Да. Каде што треба сам да местиш шатор се? Мислам дека може. Така. Супер. Ајде Стефани да ни раскаже за незините експреси. Мене искрено, кампот е различен вид на одмор. Таму се дружиш со другарчиња и по-друго е, се чувствуваш по-слободен и по-интересно ти е. Целото се, време ти е... има некоја друга димензија, да, нели? Цело време ти е, целото време ти е исполнето со дружба и со активности што ги правиш со другарчињата и... Како кажа Викторија, магија? Магија, да. Магија. Вистинска магија. Да. Што од предизвиците или игрите најмногу вебиндица и, не знам да речеме, во што најдобро се покажавте годинова? Машке, момчиња, девојчиња? Па мене највише ме се допаѓаше голфот. Најинтересно ми беше... Тоа е еден вид на предизвик кој сакаш да продолжиш. Не како покажа талент за тоа? Па да. Ти биваше така од прва да... Покажуваш како... Покажуваш нешто, љубов према нешто и тоа... Всушност имаш и можност и да правиш или практикуваш некои нови работи, па да видиш зашто може би имаш талент, зашто да, те бива повеќе или помалку, така во секој случај е интересно доживување. Викторија, зошто, односно Александра, зошто Ливадиште втора година поред, меѓутоа таа локација не се променува, нели? Има и други кампови во земјава, особено нели на Охридското крајбрежје, меѓутоа повторно се одлучувате за ова супер место. Па вака, сите знаеме дека денеска многу е технологијата околу нас и се тоа, и затворени сме на тие социјални мрежи. Едноставно, локацијата Ливадиште е баш за тоа што си во природа, за тоа што си далеко од цивилизација и за тоа што треба све што правиш таму да го правиш. Една од главните цел беше децата да ги занемарат малце на мал дел од времето телефоните, што и го постигнавме, бидејќи децата буквално забораваа на телефоните. Што е добро. Узам да се слушнат со мама и со тато, да беше тоа тешко беше да не се дружите со телефонот. Не. Барем на момент да избегнете од тој чуден реален свет во кој што некако сите сме интегрирани. Овој пат верувам дека уживавте во природата. Охрид како Охрид секогаш ма гепсува. Меѓутоа, што всушност значи се за тебе овој пат, да речеме, да бидеш и аниматор и да ја понудиш првата помош за дечињата? Искуство повеќе? Дека па, имам работено и претходно, меѓутоа, не знам, ова ми беше посебно искуство, бидејќи прекрасни деца беа на... Добра екипа бевте. Да, многу добро. Мате, ким препорачаш на останатите другарчиња да дојдат на ваков тип на летен одмор, бидејќи нели некако во последниве години се некако со мама и со тато одиме на море и така натаму, не се оди толку многу на камп. А од друга страна, како што спомена и девојките, сепак има една магија во таквиот начин на летување, односно кампување. Зошто тебе најмногу ти се допаѓа, да речам, кампувањето и зошто би препорачала те да на твоите другарчиња да нели следен пат дојдат и ти видат твое друштво? Па, бидејќи спиевме во камп Приколки, што ја не, немам спиено претходно,
бевме тројца, што беше премногу интересно. Забава. Цело време се дружевме, музика, сето тоа. И па би препорачал на други да дојдат, бидејќи е стварно убаво искуство и може ќе дадете нови другари и другарки. Одлично. Александра, пред самиот крај, чисто за они да речеме што се поголеми скептици, дали прекрасни погодности постојат на ливадиште, барем за да можеме некако да се препуштиме во па реално ние на кампов немавме ниту една негативна работа. Значи, од тоа дека кампот беше прекрасен и дека храната беше таму прекрасна, до тоа дека на кампот децата се социализираат многу повеќе, бидејќи цело време се фантастични за секој. Фантастични се и навистина би препорачала во иднина тие родители кои што се скептични да ги пуштат, затоа што имавме и на кампов дечиња што беа за прв пат разделени од нивните родители, меѓутоа супер се снајдоа и после два дена заборавија и дека се разделени од нив. И сега верувам дека се стрикни заради тоа што имаат нови пријатели. Да. И сега Викторија, Стефан и Матеј ќе бидат, како велиме ние, староседелци, ќе можат само да ги пренесуваат искуството, така што следен пат... Викторија, веќе... Да, таму некако е баш... целосно воведено и во програмата. Одлично, благодариме што го пронесовте секако и овој летен камп. Се надеваме дека следната година можеме и предходно да најавиме па и поголем број дечиња да се вклучат и да уживаат надвор од социјалните медиуми. Би не било мило. Да. Беше чест да биме. Се надевам дека уживавте во овој убав разговор за ете како тоа изгледа едно летување во камп Риколки, со шатори, со супер активности, да, во прекрасното ливадиште.